Мил Исусе, фала ти за можноста за Кико да се прошета. Фала ти што ти си добриот татко, добриот самарјанин кој све ни обезбедува. Фала ти што му го даваш мирот на Кико. Те молам и за сите дечиња во потреба. Те молам и за бездомниците, Татко Небесен. Излеј го Духот Свети да имаат домови, да имаат за јадење, Татко Небесен. Влези во секој живот, славено и фалено Твоето име. Да те славиме, Исусе, те љубиме. Нема помоќно име од Твоето. Славено е и фалено Твоето име денес, утре и за навек. Твојата волја бараме и ништо друго. Ти си нашиот утешител, доктор. Фала ти, слава ти, што можеме секогаш да се потпреме на Тебе, што не сакаш, што не љубиш, те љубиме, Исусе. Велиме да и амин, Татко Небесен, за Тебе. Велиме да за Твоите ветувања. Пишано и во писмото, ако побараме, ќе ни биде дадено. Фала ти за Твојата љубов, фала ти, фала ти за сотрудниците. Те молам за Билјана, те молам за Богдан, за Ѓоко, излеј го Твојот Дух Свети, те молам за фамилијата на Тихомир. Те молам за секој еден кој повикува кон Твоето име. Слава ти, фала.